Рудникот Саса преку Фондацијата за одржлив развој повторно реализираше нов циклус на донации во областите на образованието, културата и здравството. Најновите донации се насочени кон унапредување на условите за учење, зачувување на културното наследство, како и зајакнување на локалните капацитети во јавното здравство. Овие донации се надоврзуваат на најновата поддршка наменета за зајакнување на локалните капацитети за здравствена заштита, реализирана неодамна преку донациите за набавка на медицински средства и опрема, која вклучуваше респиратор и монитори за следење на состојба на пациентите, наменети за Општата болница во Кочани и Клиничкиот центар во Штип. Соопштија од рудникот. Освен за здравството, рудникот Саса постојана грижа води и за културата и културното наследство. Во рамки на својата поддршка за заштита и афирмација на културното наследство, Фондацијата обезбеди нови автентични народни носии за најмладите членови, до 14 години, на Културно-уметничкото друштво Вера Јоциќ од Македонска Каменица. Се работи за комплети машки и женски носии од Пијаничкиот регион, кои ќе овозможат автентично претставување на локалното наследство на културни настани во земјава и странство. Велат од Саса. Сите ние во рудникот Саса цврсто веруваме дека рударството не значи само бизнис, туку и одговорност за вложување во луѓето, образованието, културата, здравјето и останатите области кои се значајни за благосостојбата и просперитетот на заедницата. Фондацијата Саса е гласот и алатката преку која се реализира ваквата општествено одговорна мисија на рудникот Саса и групацијата Камол. Стои во соопштението на рудникот.